Бучави глави. Што некој човек не троши пари, сака да си ги заштеди парите за нешто друго. Штедачи, кога некој човек штеди во банка или штеди дома. Штедачи е кога некој човек си ги штеди парите во каса или во банка или во сеф или во новчаник и не ги дава на никој. Штедач е некој човек што штеди работи. Штедач е кога некој човек штеди на пари, на храна и на некои работи што треба да ги плати. Штедач е некој што штеди пари, штеди вода и штеди храна. Штедач е човекот што штеди струја, вода, тоа е многу стиснат човек. Штедач е кога нешто многу скапо ќе купи и ќе си ги потроши парите. Штедач е некој човек што штеди вода, пари и струја и храна. Тој има многу пари, ама ги крие. Штедач е кога некој човек штеди пари, храна и вода и кога сака да ги скрие парите од сите. Тој си ги штеди и си ги чува парите во банка. Па може да си ги чува во новчаник и во сеф. На тој начин он е добар човек. Бушави глави! Бушави глави! Бушави глави! Подобро да се штеди во банка, ама може да се штеди дома, затоа што може после да штедиш па нешто големо да купиш. Никој не треба да знае колку пари тој заштедел. Тој може да штеди пари, струја и вода. Или пак штеди на зборови. На некои луѓе што имаат пари, наместо да јадат секој ден месо, тие јадат само леб. Тој штеди бидејќи е таков стиснат. Тој и да има пари нема да ги троши, бидејќи е навикнат само да штеди. И само парите му се важни. После оди и зима од банкоматот и пак си ги троши, зашто е стиснат. Ги крие под перница. Понекогаш ги крие под кревет, а понекогаш ги крие под фиока и не дава на никого. Тој место да си купи нешто убаво, тој ги стиска парите. Носи стари алишта, вози стара кола, бидејќи не сака да ги потроши парите. Банката поубаво ги чува нашите пари, зашто таму ги ставаат и запишуваат чиби се. Или пак ако ти вика дека си многу убава, тој нема да ти каже. Ќе го казни пак полицајци, ќе го однесе пак во затвор и ќе ги врати парите. Некои луѓе штедат и на зборови. Никој не смее од банка да краде пари или ако сака да си ги врати своите. Штедач, јас не сум штедач, меѓутоа би сакала да бидам. Немам некое си искуство со штедење, меѓутоа знам доста мои другарки штедат и штедат и за нивните деца и тоа е една позитивна страна која што треба да се применува. Бушави глави! Да си имаат мечти. Децата да мечтаат и децата да имаат свои желби кон кои што, како кога ќе станат возрасни, ќе сакаат да си ги остварат. Бушави глави!